Vaka li se treba da se meša do vrinče? Doj da vidiš. Ne treba. Što? Kako? Vidi što go napravi. Staj, dostaj mi brsno. Flashback. Od deneska se počnuva, kako go vi kao to, vlogmas. Aj, so sreća deno. Štrufovi od denes se počinja da se snima video sekoj den i da se objavuva sekoj den video. Eternity later. Guten Morgen, Vlogmas be Štrumfovi, draga. Vlog 13 od Vlogmas. Ušte ne može da počne. Да си полежам уште троа малку, па ќе почне. Да ви кажам, каков е планот за денов? Чекай. Значи, каков е планов за денов, број 13 од Влогмас? Не. Сва среќа што не е петок, па да е петок 13. Денеска, у глобала ќе го преседиме цел ден дома. Но зашто ќе го преседиме дома? Дека денеска готвиме со томски драга! А така, денеска седиме дома и готвиме со томски. А што ќе готвиме? Станете да видите. До тогаш, отидете кај мене на Инстаграм, тего овде. Имам два активни гивавеја, односно вториот и третиот гивавеј од Влогмас. Вториот е... Пет срекнички или срекници, даваме по две карти за најголемиот спектакл во декември, на 17 декември. Мега концерт на Next Time. Излекувањето ќе биде во Влог 16, еден ден пред концертот. И се што треба да направите, идете кај мене на Инстаграм, видете, има слика, има доле description стајано, а и овдека на видео има description стајано, така да ќе видите што треба да си направите и како да си направите. Сега, giveaway number 3 од Влогмас. Исто имам слика кај мене на Инстаграм стајано, тој giveaway заедно со среќа и со среќа барфут, доделуваме мето, прудо, не поначај се лудо, мето, прудо. Догоди се чудо. Е така, идете на сликата, имате таму објаснување и доле у дескрипшн што треба да направите. Ме добруто го доделуваме на 19-ти фактички за една недела. До сега се 3 гивавеи. Се на се кажав ќе бидат 4, секоја недела по 1, ама ќе бидат плюс изгледајќи. Има 5, 6, 7, 8, не знам колку. Затоа клајте си сабскрајб. Фоловнете ме на Инстаграм, да пратите све што ќе се деша на мојот профил. Овој декември многу занимливо, а зашто да не биде занимливо и од јануар. Ата така, идеме јако шрумфој. Се гледа дека имам малку повеќе енергија, значи сум пододморен. Вчера бев скапан, право да ви кажам. Ништо, чекам еден кувар да ми испрати еден рецепт за тоа што ќе го правиме денеска, односно повеќе метеоролог него кувар, али не и се, ќе готвиме по неговиот рецепт. Добро. Шрумфови, до нареден декември, 50.000 сабскрајбери, сите у каналот на Томски од јануар следат. Не најавувам ништо. Најсериозно дека кога ќе најавам, нешто се дешава. Сабскрајбнете се да видите што доаѓа од јануар. Нема да ви кажам што ќе доаѓа. Ајде, поздрав. Поздрав да идам да фрлам вода на очи, на мене, на едно, на друго. И најверојатно до тогаш ќе го испратат рецепатот да идем у набавка и после од набавка у готвавка. Ајде. Штрумфови, стигна рецептот. Тего, рецепатот. А така,
Преце дека у овој рецепт има мангарин, треба мангаринот малку да постои надворот фрижидер, ќе го оставиме да си постои, нека стои, и ја таман да фрлам еден туш, кој ќе се вратам, починјаме. Леле, што ќе ви права, много интересато! Трагао, штруфови, спремни за спремање на метеоролошки колачи, Спремни за спремање на метеоролошки колачи. Зашто се метеоролошки? Си го искржив јазикот, го неам овој зборот кажувано многу долго време. Ке видите, останете до крај на видеото. Шо све ни треба? Ни треба 3 јајца. Ајде. Наредно. 5 лажици мед. Од дојава ми дојавија дека медот бил сокриен другиот. Имаве мед, значи од ова ќе треба 5 лајци. Тоа е на Добрилче, е професионална мана, си крие работи така. И кога ќе ти треба нешто, мора да и се јавиш, да ја прашаш кај е, за да знаеш што си земал. Друго, шо ми треба? Еден ванилин шекер. Ванилин шечер. 200 грама шечер. Шечер. Еден цимет, но циметот е пожел. Ќе го најдаме мрзи да барам. Пола кисела вода. Вода, драга. 200 грама маргарин, маргаринот изваден веќе да се одмаргаринизирува. 500 грама брашно. Добро, друго, толку може да се... Аха, за глазурата 200 грама шекер во прав, е една белка лажица сок од лимон. Лимон! Ой, лимон! Нема лимон. Треба да се јавиме и за лимун, ама за тоа има време. Прво треба да се средат други работи, па на крај тоа. Од каде да почнеме? Сега штруфови, што е следно процедурата? Јајцата ги матиме со шекерот. Значи за секое благо што се пре, се матат јајца со шекер. Аха. Ево да му го опрам, во него да му го изнаопрам, ете го миксерот. 200 грама шечер. Идеме, едно јајце го кркаше стапа. Идеме го другото јајце. Аа, така. Добре. Ова в кантулец. Дали имате мера глака да кршите јајца? Денеска ништо нема да правам, освен ова. Го видовте цел мој ден. Вчерашниот ден бев претепан. Пократок беше влогот дека само тоа ми се дешаваше. После, нормално, од кога го објавив, монтажа, едно, друго, кој шо ви кажав, ги имавме фип, шо Петре? 13 лажици. 13 лажици шеке. 13. Мислам дека гутнав садо дека овдека многу ќе има. Еј, влог број 13 со 13 лажици. Сега идемо миксерајме. Снимателот ми дојде. Авака, сега треба да го поиздрувиме маргаринот. Шлангрц. Теодорче, шо преиш бе? Кај беш? Дом. И шо правиш, е? Игра. Шо играш, е? На сајнт. А? На сајнт. Шо? Која игра? Фортнайт. А в школу беш? Сега треба да го средим ова мангарино. Најверојатно вака се прави, не знам, не сум правил до сега. И сега со овие шо се прави? Шо правиш? Колачи! Чекај, мајка ми увек вака правила со овие. Е, вака. И в уста. Не, в уста маргарин ќе се закнеш. Пизда ти, матерна. Сле ќе доете сите на гости да ги пробаме колачи. Ама прво ја ќе ги пробам да видам да не цркнам. За да може и вие да ги јадете. 13-ти влог ме се томски умре. Не, не умре, туто с краја да е. Трување од колачи доби. Иначе официално си имам снимател. Еве го снимателот. Уште се немаме договорено за плата, ама ќе се договорим. Сакаш плата? Па може. Може? Да. Па нели ми кажа без плата ќе работиш? Не, не. Не бива така. Не бива така? Не. И сега ова треба да измиеме. А! И штруфови, снимателот ја има својата прва работа. Еве го, чекај, добро. Еве го маргаринот прво изгмечен да биде, све да му биде средено.
Сега идеме ги матиме јајцата. Ајде. А, не, со миксерот треба. Опа, ајде бабуш. Чупш. Сега, кога ги изматифме јајцата, го додаваме маргаринот. Мангаринче му додаваме, така? Овдека мислам дека има малку повеќе од 200 грама, ама мајка ми вака со прсти го прави. Изгледа, тоа е убавината на рецептоа. Ја прв пат го правам, ви кажав од еден кувар, повеќе е метеоролог него кувар, и затоа се викаат метеоролошки колачи. Но и се за одредено годишно време се прават, зимно време, дека се тематски такви новогодишни. Еј, ви открив, правиме новогодишни колачи! Кла? Еден ванилин шекер. Цимет нема да му ставиме. А, му го мириса. Добро, шекер, ванилин шекер, пет лажици мед. Една лажица. Две лајци, пет. Доста мој. Ово иде ваму, мијеме раце пак. Не снимај, не ми се мијени садовите! Голем дива! Добро, еден цимен, пола кисела вода, 500 грама. Леле, кај ќе собере тоа овде кај своја? Па требаше во пома голема. Префрли го во друго. Ево. Само префрлуваме нешто. Ме да бидат убави колачите сега. Ја. Кокајган. Ко омлет. Он може види лајцата внатре ми падна. Изе ми ги рацете. Ги мијев вчера. Вчера ги мијев. Пола кило брашно. Сумам по полека ставила. Добро, директоре, како ти кажете? Дали е полош брашното? Од прилика да. Ако ни треба уште ќе доставиме, ма еве вака ќе му фрлиме уште малку. Ајде го. Го имам фатот, е. Е така. Сеа вика пола кисела вода, дали пола шиша или пола литро? Ќе ставиме ние пола шиша. Не, пола литро ќе ставиме, па ако треба ќе додадеме. Ова е 250 мл. Еве, две чаши. Две треба? Па, пола литро. Чекај да видиме. Уше, доста е. Ајде да пробаме. Ајде, матен зив бите. Чекај! 500 грама, 200 грама маргарин, ванилин, шекер, све има! Штрумфови да видиме, да се пријавиме дали ваква треба да е смесата. Мислам дека е ова тоа. Види? Гледа, една е мајка, види, носење фигури. А што е ова? Не, тоа за... Тоа ќе ти треба за шарење за да згора. Ова никад нема да ти го запамтам. Пази се, што кај го не боја. Ако падне доле... Боја имаме. Ова е за глазурата, ќе ви кажам после све што треба за глазурата. Битно, добринче не снапди. Падне доле, црвен стан, не стан. Све, кога на шеви фрива. Е, Теодор знае ги вакво. Фрли. Имало искуство, го прво станот. Требало вака, сеја ми дадо инструкции дека не правам палачинки, треба со раце да се мешава. Е, додаде уште брашно? Да. Леле, со раце. Леле. Вака ли се треба да се меша, добринче? Дој да видиш? Не треба. Што? Како? Види што го направи. Стај, доста ми брашно. Абе, снимај не туку се церачи. Мене снимај ме, види. Стај брашно. А колку треба брашно? Па пола кило, ама сега треба уште. Вака, а? Наќе од влогма се ова. Тоф, еве го, сега за цврство попали. Чекай. Еве го. Уху, добро. Еве ги колачите. Добро, добро, добринче, добро. Не овие се влогмас колачи? Да. Аби мене снимаме малку, не само ова да му го опрам. Мој е влогмасот, не е на колачите. Теодор ми од денеска снимато. За плата уште се неаме договорено. Ама... А маргаринот кај ќе внатре? Да, бе. Ама цел го стае? 200 грама. Тоа треба да биде како тесто, да го исцупкаш кора и да вадиш колачи. Е, да. Е, да, ама тоа треба уште едно кило брашно. Што направи?
Што направи? Оди купи брашно во. Абе имам брашно. Нема појак во долг на судовај. Така. Еве го бе готово, станало малко. Не е готово. Треба тисто да се... Уште меше. Ке се направи бе, чекай, треба фриджидер да се стане. Леле! И сега осурата и шо треба да прави, ако ти залепа ведна? Изми ги! Чекай бе како да ги измиям, треба да обаква. Ставай браш. Ами на раците да ги чисти малко. Ти ги изчисти, ти би ти измес. Ти измес за 5 кг колачи. А ако бе, па што ќе раздаваме по комши? Да ти продаваме. Да. Не дай Боже да раздаваме. Четър... Раздаваме, да. Се раздава за по-грешки. 14-ти блогнос, комши и да умрат колачите. Доста, бе, не пръста. Чекай, не умре, ама пролив ги вана. Дърско серица. Убаво е биде. То ми яде доле у нас. Ай, еве си. Може, тримаше палачинки от долу. Абе... Ке бидат, ке бидат, ке бидат. Ке бидат се, некога брашка, как не бидат. Еве, когото. Толко е? Чекай, да... Значи... Тоа што кажав предходно за колку кила брашно, колку грама ова, не важи, идеме од почеток. Не, 14-ти влогмас ке биде бизнес на колачи. Бизнес план, да, продаваме колачи. А 15-ти... Банкрот. 16-ти останете тивко. А? Ме бркаат од дома. Ти ме примишкай тебе на кревет да спиам. Сврти ми го малку светло, мене да ме свети. Шо снимател ќе беше и све да те учам. А сакаш плата да земеш, не иде така. Петре, ти шо ќе кажеш вака како ти личат колачи, бе? За сега супер. Супер, нели? Супер. Утре Теодор за школа не ти треба ужинка колачи. Па дай си да ги распродам там. Ај. Бизнис, бизнис. Ај. Похасав систем е ова, значи. Како се ова да го... Меси уште, не е доволно. Ай, ти речам какано. Не е убаво, знам ја. Меси. Знаеш, ќе го на ке ме прати резината рецепта. Имам искуство на колачи. Затоа ме фати стомак вчера. Од колачите. Изгледа, треба на маса да меса. Ау, сигурно. Грама маргарин, вода колко шибна? Пола шиш. Ти да не си нестопно? Баш за цела наслова ќе излезе. Ајде, утрешниот влог продаваме колач. Ајде, можеш. Ајде, у школа ќе идеме кај тело да ќе продаваме колач. Ни зна се оба. Ајде, ни зна се оба. Дека на фонтана ќе ставиме вакво и ќе продаваме колачи. И готово, веќе е тест. Да, 100%. Второ кило брашно. Абе, ка сестрите, онако искачат много. Сега добро да виш колко ќе излезат. Ова ти се вика луда куќа. Пред да дојам почна ти, до сега не ги напреј. Идеме на маса, ајде, Господи помилуј, амин. Ајде, оди. За ручек, новогодишни колачи, за вечера, повраќање. Е, вака. Ајде. Ние го пипкај. Ова кило вода, тоа 100 грама вода пише. Ама, усе тоа, негова рецепта е тоа. Не е ова твоето, ќе видиш боле ќе искочат. Епа и ти. Само не пробуј да... Не, почнеш да трчаш надолу. Знам да месам, а? 8 од 10 ќе ти да. Земи го и ова... Не! Баба, да види. Така се прави, бе, шо се смееш? Слики си изчистиш. Сега се виде шо е проблемот. Нели ми рече сода? И сода ти кажав дека има. А јас сум ставил кисела вода на место сода. Пола кило и тоа. Пола кило. Овде кило и тоа. Ајде газирани ќе видат колачите.
Че не можеш да го чуваш во фрижидер? Да те пукнат. Сега мајка ми, ја не сум знаел како да го ставам во фрижидер, треба 10 минути. Викал дека има смеса за, за колачи за цела населба. Ето така. А, така. Ова е последици од правењето на колачите. Добринка нервозна. Пилет, звезда, срце, детелина, месечина, пиле то. И Снешко и Елкичка. Фала. Сеја овдека кој ќе го распостелиме тестово и ќе му удриме фигури. Еве го тестово. Сеја целото нема да биде, а? Да извадам вака делче. За цела населба. А, така. Ова го тргаме на страна. А, така. Седна свадја. Ми се лепи, треба малку брашно. Ова трпи уште брашно, не се тебе. Е, гледаш, од киселата вода ко лисна дека искочат. Па не треба да се лисна, треба да се колачи, а не... Добро, нов рецепт е овој. Значи, од овој влог ќе научите како не треба и ќе знаете фактички како треба. Како не... Ти ги шараш така? Еве го тестото спремно за фигурирање. Сега ќе фигурира. Чекај, една елкичка. Уште една елкичка. Сте ги. Реди ги добринќе, мајка. Да, требало поголема елкичка. Сега шо идеме? Сега идеме звездички. Абе дај уште две овде. А, елкички, дај. Добро, леле, ама агресивна мајка ми е. Вака не е у природа. Не сум агресивна, не го викам да е, да. Добро, сеја правиме снешковци. Еден снешко. Сега овие се стават на 180. Сеја така тепсијата спремна се става на 180 степени да се пече. И треба да заруменат. До тогаш ние ќе спремиме глазурата до згора за да ги обоиме. Ама ги ми е да ги спремем боја. Што треба да се олади? Да се оладат, мислам дека треба. Шрубвај да го видиме резултатот. Ја до сега монтирав нешто друг се прави, а Добринче да е жива и здрава ми помогна, ги истави, ги ова, ги она све. И еве ги. Види. Вие се пува и втори ве, први ве се така како први. А, добро, сега што правим? Сега глазурата ја правиме, нормално, ајде. 200 грама шечер во прав, една белка, една лажичка сок од лимун. Лимунот го донесовме. Ајде. Цело ова? Па цело банка. Ајде, цело. Шо му да е господ? Да даваме белка. Ајде. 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 Аха, вака значи. Да. И додаваме лимон. Ајде, лимон. Е, така и го мешам. Пателот ми зема прв слободен ден. Му даде дневници и светиме. Ајде го допоема. Ајде. Да се знае чија куќа мрсно јаде. Пошто и така све одоко се правиме. Да, видел. И ама јако. Значи земавме колку три бои бела, црвена. Бела, црвена и зелена. Ова е зелена, ако да. Личи на зелена, еве на. Ова си иначе специјални бои за храна. Еве бела. Уште да го мутам ова. Сега, бела мислам највеќе ќе ни треба, ова го правиме белата. Сега не се гледа, не могу ова светло. Чекај, уште малци, уште малци. Добро. Еве разликата. Сега се гледа разликата. Сега црвена правиме боја. Црвена, многу малца. Види, може и розова ќе ти излезе, не знам, многу малка. Добро. Е, па убава зелена е така. А тука ќе направиме појака зелена, вика како црна излегува. Еве ги боите. Сега треба да ги овапцаме. Црвено, срците. Срцето. Сега, елки, кај имаме елки.
Вие не ни личат на елки. Еве една правилна елка. Штрумфове ги оставаме да се изсушат малко, да упият тоа, ако ще ги направим. Да им ставаме на снешковците и капи, мапи, све едно друго пиздо матер. И да го видиме файнал резултата. Еве ги, не знам дали личат на нещо, ама да ги пробаме. Угой се.